Prisotna Америка на Македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Американскиот председател Барак Обама пристигна во Лисабон, Португалија, на самитот на НАТО, каде се очекува Афганистан да биде главна тема на агендата. Тој пред сојузниците треба да изложи 4-годишен план за повлекување на 130.000 мировници од земјата. За ова, на почетокот на емисијата. Обама по пристигнувањето во Лисабон се заложи дека ќе застане за Афганистан по крајот на борбената мисија на НАТО во земјата во 2014. Војната во Афганистан, по се судејки, ќе биде на врвот на дневниот ред на самитот на НАТО. Се очекува Обама да представи 4-годишен план за повлекување на 130.000 што треба да започне следната година, додека на афганистанските безбедносни сили. Водачите на за Алијансата, што ќе вклучи посилна одбрана од кибернетски тероризам и балистички проектили. САД и Британија изразија поддршка за интеграцијата на Србија и на Косово во Европската унија и во НАТО. Американската државна секретарка Хилари Клинтон по средбата со британскиот колега Вилиам Хаг во Вашингтон рече дека САД и Британија се решени да им помогнат на двете балкански држави да постигнат целосна интеграција во евроатлантската заедница. САД и Британија поддржуваат директен диалог меѓу Белград и Приштина, рече Клинтон. 70 постари. Германија ќе ги задржи зајакнатите безбедносни мерки барем до крајот на годината. Властите во Берлин велат дека имаат информации за напад што може да се случи во секој момент. Шефот на синдикатот на германската полиција, Райнер Вент, рече дека полициските командири ширум земјата ги откажале одморите поради ситуацијата. Вашингтонците го прифаќаат концептот што веќе се практикува во европските градови. Изнемување на велосипеди за олеснување на сообраќајот. Ова е воедно економичен, здрав и еколошки тренд. Главниот град на САД неодамна ја воведе најголемата програма за изнемување велосипеди во државата. Програмата ја поздравуваат и жителите, и туристите во престолнината на САД. Ми се допаѓа, секој ден одам на училиште со велосипед. Веднаш штом разбрав се зачленив, одличен систем на превоз. Би сакала што повеќе луѓе да ја користат програмата, затоа што сообраќајот во главниот град е закочен. Крис Холбен раководи со Bike Share, што нуди дневно, месечно и годишно изнемување во Вашингтон и делови на соседната Вирџинија. 93 станици со вкупно 1000 велосипеди, уште 15 станици во Вирџинија со 100 велосипеди. Во програмата веќе членуваат 4000. Цената на изнемување изнесува од $5 на ден до 75 годишно. Ако годишната сума се подели со бројот на денови на годината, изнесува 20 центи на ден. Првиот половина час е бесплатен. И други градови во САД го следат трендот, а некои тргна и чекро подалеку. Сан Франциско развива систем наречен Бикси, комбинација од изнемување на велосипед и такси. Во други делови на светот, како во Монтреал или Лион, например, изнемувањето на велосипеди е одамна реалност. Само во Париз, денес на располагање се 20.000 велосипеди на 1.000 локации во градот. 127 часа на режисерот Дени Бојл, кој освои Оскар за Slumdog Millionaire, нуди неверојатен поглед во животот на еден планинар. Арон Ралстон случајно ја заглавил раката меѓу стени и соочувајќи се со смрт морал да ја отсече за да преживее. Режисерот Бојл умешно ја екранизира агонијата низ која минал планинарот и природниот нагон да преживее. Болката низ која минува Арон Ралстон е ужасна. Како што одминува времето, страдањето е се поголемо, од жештината, екстремната дехидрација и наближувањето на смртта. Два часа публиката следи агонијата на Арон. Актерот Джеймс Франко нуди комплексна интерпретација на Арон Ралстон. Тој призна дека вистинскиот Арон му го дал снимениот материјал од неговата камера да се соживее со улогата. I got to see him in that spot
Видов како се однесува кога не знае како да излезе од ситуацијата. Се работи за моментот во неговиот живот, кога мисли дека ќе почине. Режисерот Бојл вели дека главниот лик не е сам, публиката е со него. Сите се со него, се идентификуваат со ситуацијата, бидејќи би донеле иста таква тешка одлука. Режисерот со долга сцена го прикажува моментот кога Арон си одсекува раката. Крајот на филмот е исто така мочен како почетокот. Животот ја победува смртта. Арон е жив и посилен од порано. А во понеделник, Чесли Саленбергер, херојот од Хадсон, го промовира авиатичарството меѓу младите. Опак ја бројот на заинтересирани за пилоти поради ситуацијата во авиоиндустријата. Гледате во понеделник во Ньюсфлеш. Во понеделник во Ньюсфлеш, човекот кој слета на река, пилотот принуден да приземи патнички авион среде Њујорк, пример за идните генерации. Гледате во понеделник во Ньюсфлеш. Го гледавте Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме понеделник.